Слава ти, Господи Исусе Христе. Татко, во името на Твојот Син се собираме. Те молиме да излееш сила во оваа молитва. Се молиме за целата заедница, за сила, за водство, за исцелување, за насоки. Да кренеш војска Исусова, облечена со сето оружје Божјо, да не научиш да бидеме поврзани со Тебе. Ние можеме, на пример, молитва, се молиш во одреден период, кога ти е тешко или имаш некое барање, тогаш се вклучуваш, а е мал краток вовед, а имаш кога си постојано поврзан ти. Ти треба да останеш поврзан со Исус. Исусе, како? Исусе, што да правам? Исусе, помогни ми. Исусе, Исусе е зборот кој треба постојано да се повторува. Додека се навикнеш ти да бидеш, како да кажам, во таа врска нераскинлива, во духовна поврзаност. И ние имаме, на пример, чувство, мисла, состојба на физичко тело, некоја нелагодност која не можеме да ја објасниме, наследство, некое спомени, едни ги речеме демони на мисли, чувства и желби, кои не обременуваат, состојби во кои сме живееме, семејство околу нас кое не верува и кое не потиснува постојано, и имаш некое чувство, на пример, кое те измачува. Не мора да го носиш тоа, можеш да го оставиш и тоа е она што треба. Не прифаќаш такви чувства, таги, разочараност, слабост, болка, нелагодност, нервоза, осветољубивост, мисли кои ти летаат како еринии во косите. Нели, треба да се постриже косата, да се стави шамија, главата да биде Исус. Не го прифаќаш тоа и викаш: „Не ми припаѓа тоа. Господе Исусе Христе, не прифаќам да бидам тажен, не прифаќам да бидам болен. Помогни ми, јас сум здрав, имам Татко на небесата. Исусе, мојот Господ и Спасител.“ Пуштам музика, се радувам и го употребувам мечот на Духот. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово. Марш во името на Исус. Исусе, твојот син повикува. Татко, во името Исусово, испрати ангелска војска. Здрав сум и исцелен во Исуса. Нема да тажам, нема да плачам, нема да се грижам. Ја примам силата и радоста Исусова и славата Исусова. Јас те молам, Господе Исусе Христе, да излееш сила врз сите сотрудници, да не научиш да војуваме и да победуваме, да победуваме со пламенот на Твојата вечна љубов. Амин. А сега продолжете вие. Амин. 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 Слава ти, Господе Исус.